Ама той пусти Мастикс, не може бе да го забравяме. И любовта към театърът, не може бе да забравяме. Ко се разтуриваше Вовчево, знаеш колко плаче я най-рот. Много плаче я. Тоа е таа конзерва и фамозно злато на Симунчевци. Плоските на Иван и на Афродита, на огридските Ромео и Юлия, останале секогаш заедно. Опинки гумени раја и тога пропадна за мајко дна. Атанас Чорбев е еден од охридските градоначалници кој што дал свој допринес за современиот урбанистички лик на градот. Визионер во чие време се изградени капитални инвестиции, градското пристаниште, градската водоводна мрежа, градското капалиште во Грашница и хидроцентралата во Рамне. Атанас Чорбев е човекот кој што ги донесол првите трендафили во Охрид и го направил Охрид цветен град. Кон крајот од 19. век, 1888 година, во Охридското мало геракомија на свет доаѓа Анастас Чорбев, првата машка ружба на Јаким и Василикија. Брачниот пар Чорбеви подоцна во 1902 година и 1912 ги добиваат синот Борис и керката Весела. На почетокот од 20. век, Чорбеви биле едно од побогатите градски трговски семејства во Охрид. Таткото Јаким и синовите Анастас и Борис имале магаза или продавница во која охриѓани набавувале различни видови штофови, а познатите охридски терзи од материјалите им шиеле облека. Младото високо и убаво момче Анастас Чорбев, покрај тоа што бил веш трговец, активно се вклучува и во политичкиот живот од 1920 до 1940 година. Анастас Чорбев станува одборник во Општина Охрид, а и народен пратеник од Вардарска бановина во последниот состав на Собранието на Кралска Југославија. Од Охриѓан е избран за градоначалник во периодот од 1937 година, а на оваа функција бил се до 1940, кога со воената окупација на градот за време на Втората светска војна ја прекинува неговата политичка кариера. За личноста на охридскиот градоначалник Анастас Чорбев раскажува историчарот професор доктор Павле Митрески. Професорот лично го запознал поранешниот градоначалник на Охрид во подминати години. Го опишува како хуман и духови човек со маркантни црти, висок, повлечен. Беше крупен човек. И кога зборував со него, зборував со еден висок интелектуалец. Бираше зборови. Не така лесно можеше да се извлечи. И симпатичен човек беше. Го сакаше животот. Јако беше, јас кога го затекнав, работлив беше. Имаше, ми се чини, некој ниви овде во Кајрача, некади и одеше и таму на работа, го гледав многу пати, да види лози или не знаш што имаше таму, али така беше подвижен, никогаш не оставаше на мир. И тој, да, бидејќи неговата жена видов дека е тешко болна, и тој сам се одржуваше и во животот. И не толку контактираше со луѓето, се повлече. Не знам зошто, може беше последица што ете семејство деца нема така да многу бе од тие години потиштен беше. Митрески како директор на историскиот архив во Охрид се среќавал со познати личности и семејства од Охрид и Охридско кои дали придонес за градот. Од нив прибирал значени документи за Охридскиот историски архив, а со таа цел била и средбата со Анастас Чорбев.
Јас, истражувајќи ги познатите семејства од Охрид, најдов на сознание дека еден од најпознатите интелектуалци и вреден стопанственик бил Анастас Ќорбе. Јас во неговата семејна куќа, која се наоѓа во центарот на градот, во најдобриот дел на Охрид, меѓу кафаната Летница и Домот на култура, која зграда и ден денес представува ремек архитектонско дело, и во неговата куќа ојдов да го посетам. Меѓутоа, 63-та година во неговата убава куќа беа сместени околискиот комитет на партијата, на Сојзот на комунистите, тогашен социјалистички сојуз, синдикатот во двата спрата, а најгоре во подкровлјето живееше Анастас Ќорбе со неговата жена. Тој влегуваше од задната страна на ова зграда. И ојдов да го посетам со цел да добијам некои податоци за Охрид и документи. На два пати на улица го наоѓав, денес утре, најпосле ми рече: дојди бре дете, дојди, штом толку си упорен. И на одреден ден да појдов и сад, ме прими како добар домаќин, ме почести све и најпрво ме прашува: која си ти, кој си ти, од која семејство? Ја му ја не сум од овде, ја сум од Струшките села. Па ја вели и познавам цела Струга и селата Охридски, Струшки и цела околија и знам, бидејќи бев избран за пратеник и се занимава со трговија и ги знам сите луѓе познати скоро во селата. Добро, ама ја не можеш да знаеш селски човек. Од која село? Од Вишни. Е, еден пријател имав таму голем, кој многу ми помогна во изборите, беше влијателен во тој крај, висок еден човек и многу деца имаше. Мислам да се викаше Любе. И јас се стресив така пријатно, се вознемирив и чекам. Тој пак го повторав: да, е, ја моле, јас сум негов син. И така човекот многу мене ми се повери. А тоа поверување беше да ми даде мене во основа документите. Меѓутоа се отвори, да речам, во тие разговори, беше многу пријатен, многу интелигентен, бистар човек, јако беше во години и сталожен во искажувањата, во неговите мисли, а од него сознав доста работи за Охрид и пошироко. Меѓу останалото, во неговите кажувања од животниот тек на работење, творење и живеење, не само во економскиот, туку и во политичкиот живот, сознав доста работи за него и за Охрид. Анастас Ќорбе во периодот по Илинденското востание во 1908 година на својата 20 годишна возраст се приклучува на едно социјалистичко движење. Во 1908 година социјалистичкото друштво Сознание се вика, формирано е во Охрид. Едно е во стариот дел на градот, другото е во Кошиште. Се вика Сознание, а тој членува како млад во тоа друштво.
ми кажуваше за активноста политичка на тоа друштво, за борба за автономија на Македонија, бидејќи веќе после за време на при крајот на Турската империја веќе се создава разни движења, разни борби на македонците, било по градови, било и по село, така да он активно се вклучува. Образованието Чорбев го стекнува во Екзархијско училиште во Охрид, а продолжил да се школува во Софија. Во политичкиот живот се вклучува меѓу двете светски војни. Од 1920 година до 1940 бил одборник во Охридската општина и пратеник во собранието во Белград. Во 1937 станува градоначалник на Охрид. За време меѓу двете светски војни, како привредник, стопанственик, навистина бил вичен и познат. Тој бил познат не само во Охрид, туку во цела околија, Ресен, Струга, Охрид и други градови, како и во Бановината многу во раководството ценет. Такви луѓе редко годе се раѓаат, али ете со неговата фигура и увозборување ги убедува луѓето да нешто се постигнува и самиот себе постигнал. И тоа е еден факт. Прво Господ создал брата за себе, па после дал на другите. Така и тој создава за себе и се бори и за народот. Е таков човек беше. Како градоначалник, ако добив тоа сознание, не само од него, него и од другите охриѓани во тогашно време, кога ги анкетирав, јас 70-те години, некои од службеници, што биле два-три тројца, а бе викат во 6 сатот, тој ко, ние не појде ни на работа, тој предходно, ќе видеше чешмите на улиците, имавне 4-5 чешми улични, и ќе гледаше дали се пуштени чешмите, не се пуштени, како се користат, водата беше скапа, немавне толку, дали сме очистили во градот, то не смееше нешто да се деси. Еден го истера од работа, не беше толку вреден и готово. И ние страх и трепет имавне. И градот ни беше на вистина чист, ми кажуваат. И јас го прашував, и Јана Сташо, да рече, ја рече, од овде станував и доручик и ќе обиколев све и после идем в канцеларија да видам во 8 сатот 9. А иначе прво то ќе направам. Анастас Чорбев бил оженец за охриѓанката Љубица, која потекнувала од видно охридско семејство. Жена му Љубица беше, кој што ми кажа Анастас Чорбев, од сестра на Ставре Филипче. Тоа е една видна фамилија во Охрид, семејство. Тој беше судија во Окружниот суд во Охрид, а после ојде и во Врховниот суд. И не случајно, ко настана поделбата на ова куќа меѓу наследниците, бидејќи тој немаше чедо, тестамент не оставил. Колку ја разбрав, не оставил тестамент и куќата ја поделије две семејства. Се водеше доста судски спор, колку ја знам, а тоа се и Филипчевци, и од внуките, што беа мажени од Борисот, брат му. Охрид на
почеток од на 20 век го започнува и својот поголем процуд. Чорбе со сиот свој капацитет и политички авторитет се залагал Охрид како град да добие современ европски лик. Посебно се вклучил и во целокупниот живот меѓу двете, нарочито меѓу двете светски војни. Он е одборник од 1920 година на општината Охрид, па све до 40 година. А тоа значи дека он во сите пори на животот и работата на општината Охрид, он учествува. Посебно ми кажуваше недека после 30-те години економскиот живот зараснува во Охрид, со тоа што тек дека 35-та, 36-та година, па наваму до 40-та година, почнало да се гради нешто ново во Охрид, а тоа ново е пристаништето, се изградува. Се изградува централата во село Рамне за негово време. Се изградува Грашница, туристички локалитет со посебна ограда, со посебна хортикултура. Изградува еден пред неговата куќа, кај што се наоѓа денес паркот, еден дел на парк со цвеќа. И он е еден од првите, меѓу првите, да речам така, пропагатори за развој на туризмот во Охрид. 1937 година формирано е туристичко друштво со кое тој раководи, со туристичкото друштво во Охрид, и бара пошто пото меѓу граѓаните во Охрид кои се повидни да изградат куќите, да ги уредуваат за да можат да пречекуваат гости, туристи во Охрид, а за тоа на вистина има голем придонес. Развојот на туризмот во Охрид почнува во 30-тите години од 20-ти век. Почетоците стартуваат со организирано летување пред се на младите. Се организира од Белград македонските студенти да организират престој во Охрид, летување, а со тој престој и политичка активност позадината им беше. Меѓутоа, тајните служби на Белград разбрале дека студентите се организираат од Белградскиот универзитет, не само македонци, него цела Југославија што биле во Белград, да доаѓаат тука и политички да делуваат. Разбрал Милан Стојадиновиќ, председателот на владата на кралството на Југославија, дека нешто се случува во Македонија, во Вардарска Македонија, Бановина, во Вардарска Бановина, и на Марко Новаковиќ, председател на Вардарска Бановина, го задолжуват, води сметка што работат, што делуват градоначалникот на Охрид да се внимава. Меѓутоа, попраќаат Александар Христов како председател на тој одбор, организационен одбор од Белград, едно писмо, оригинал, јас го најдов кај во документите, во кое што го известуваат Анастас Чорбе дека
не им дозволуваат да се организираат председател на владата на Југославија. А бидејќи Анастас Чорбе во исто време беше и пратеник во кралството, во собранието на Југославија, во кралството на Белград, он е веќе афирмиран човек, познат човек. Доста во неговите искажување, изборување бил виден, доста зборлив и името негово било познато. Преку некоја врска, а најверојатно со сенаторот Попов Серафим Крстич, се познавале и дошол врска со Милана Стојадиновиќ и му рекол, немој да правиш тоа и тоа, ние ги земаме туристите, ове студентите за развој на туризмот, а не за нешто друго. Тие ќе ни отворат вратите, цела Југославија да иде, ние сме бедни едно друго. И го убедил и добил согласност и моди на студентите им викат на одборот, бидете слободни во Белград, организирајте се, вие што сакате од мене. Бараме простор и кревети. Друго, ништо за јадење денно, друго, на ние ќе се правиме. И организира. Тој го организира, му помагаат, се разбира, на неговите соработници овде во Охрид, и бара кревети, душици обезбедуваат училиштето Свети Климент Охридски горе. И во та зграда организират околу 150 до 180 кревети и останалото и на граѓаните кои што имаат можност да може да ги примат студентите и организираат. Тие преговори се вршат повеќе време и најпосле летото 38-ма, 39-та и 40-та година белградските студенти доваѓаат овдека. Тоа е благодарение токму на Анастас Чорбе, а со тоа се развива помасовен туризам на Охрид. Првиот помасовен туризам на Охрид, бидејќи 1925 година имаме почеток и на туристи што доваѓаат од странство, почнале да доваѓаат. Имам некои сознанија од академикот Шопов, Шопов од Велес, беше член на Француската академија и тој ги македонец и тој ги носел така да развојот на туризмот може да се каже од тој период, али масовење овдека. Чорбев било милена личност кај Охриѓан и секојаш подготвен да помогне. Симпатија кон него имали и македонските студенти на Белградскиот универзитет, раскажува професор доктор Митревски. Чорбев бил многу сакан од студентите. Многу пати идел според кажувањата на преживеаните студенти, што ги анкетирав јас и што добив сознание, тој скоро секој втор ден ги посетувал во зградава кај што спиеле, дали имат проблеми, немаат проблеми и што имало, нешто потреба, им помагала обшинава. А тоа многу значи. Од политичкиот живот на релација општина и студенти, според кажувањето на Анастас Чорбе, јавели, добив сознание, тие почнаа да си работат, да шират комунистички идеи и тука се вклучуваат и поедини охријани. Визионерството на Чорбев за развој на туризмот не се станало тука. Увидел дека на градот му е потребно и урбанистичко планирање. Со својот авторитет издействувал во Охрид да дојде рускиот архитект Ѓорги Ковалевски, човекот кој го планирал Белград. Он е
првиот човек што бара пошто пото Охрид да се урбанизира. Бара да се најде архитекти кои што ќе дадат визија за развој на градот, а пред се за изградба на хотели за туризмот, ширење. Бидејќи наслутува дека заедно со Синиша Станковиќ, кој што го истражува од 34-та година Охридското езеро како стручњак по биологија и со него контактира и му вели само туризмот на Охрид треба да се развива. И тој бара проект да се изработи, а нема во Охрид во тоа време и тој го се познавал со градоначалникот на град Белград и оди кај него. И му вика тој тоа е, вели, ние од Москва, од Русија го зедовне, веќе две години на Белград работи, имаме архитекта, се вика Ковалевски. Се вика и вели, него да го замолиме 2-3 месеци да ви го пуштиме, ама треба да му платите. Нема проблем, ќе платиме по кубара едно друго. И се договара 35-та година, овластен од Никола Аврамович, тога бил градоначалник на Обшинва Охрид, од одборот, у ствари, и е брката работа, и го носи. Се договарат колку пари, 50.000 динари, тоа било голема сума, да му се плати, и да му биде обезбеден смештај. А сместувањето во Охрид, во 2-3 хотели што биле во Охрид, било скапо, не можело. И јас, вели Анастас Чорбе, го седов во мојата куќа. Беше воодушевен кај мене и ја го, и храна, и сместување, 2 месеци го држев тука и важно да изработи проект. Го ангажирал за во соработка со еден охридјанец познат Коста Хаџиќе, инженерот. И Коста Хаџиќе му помага нему све каде како и дават идејни проект. Од нивната соработка произлегол обемен документ во кој бил зацртан архитектонскиот план за туристичкиот развој на Охрид. Да се туристички, да се развиваат во инекс Горица сеа кај што е тој дел, али само за развој на туризам. Да дојдат богатите луѓе таму да бидат сместени, да се градат хотели, а да се шири Охрид према Тумбана, тоа е кај што е денес Винарска визба, да не одит во полето, да одит кај што е Грашница, да се развива куќи тука во тој дел да се гради. Да се гради и дел према каналов, сега што е покрај езеро. Со еден збор само за туристички објекти да се градат мали куќи. И Охрид предлага, значи ова се случува 35-та, 36-та година, да до 2000-та година Охрид не смее да има повеќе од 40.000 жители, а туристи да прими 20 до 30.000 туристи во текот на летната сезона, бидејќи поголем број на луѓе на ова подрачје
можат езерото да го упропастат. Ова бистро езеро мора да стои чисто. Тоа значи фекалните отпадни води не се решени и зато ширење на Охрид голем да не биде, да стане Мондетско градче. Мондетски град познат само за туризам. Тоа е неговата визија. И низ одзари све си завршува така. Арнома доваѓа други политички, светски, европски движења, војната и планот не се реализира. Во 20-те години на 20-ти век Чорбев е иницијатор за електрификацијата на Охрид. Првите почетоци за електричната енергија датираат од 1926 година, кога е монтиран мал електромотор за електричен млин од германецот Рајнхард Релих и рускиот емигрант Владимир Белкин. Централата почнува да се гради во 1937, а во 1939 е ставена во употреба. Тоа се финансиски средства од некои фондови добиени од Кралството на Југославија, специјални фондови, средства, и таа централа на вистина даде за Охрид струја, значи живот. Професор Митревски раскажува една случка која открива колку градоначалникот Чорбев бил со широка душа, преку гестот кој го направил кон неговиот татко кој му бил пријател. Чорбев на поканата од таткото на Митревски да присуствува на свадбата на стариот син, не можејќи лично да дојде на семејната прослава, ја испратил да свири тајфата на садило. 48 година еден од братјата се жени. И тој разбрал, татко ми го поканил, него ја не врска нема тие работи, ја не знае. Си се биле пријатели. И го поканил и тој му пуштил Пејачов Садило. Садило со неговата група и татко ми си порачуваат од Велешта еко тапани, ој непознати, еко тапани, дверала тапани на свадбата, иде тапаните и во меѓувреме садило доваѓа и му вика на татко ми, ние сме испратени од Чорбета Анастас. И тој се изненади, место тој да дојде, и дверала, ја ние игравне свет, тапаните пред куќата, во дворовите, а музикава, лесна музика, садило со виолините во собите. И то го памтам, ете еден гест така, тие си имале пријателство големо. Анастас Чорбев, предвоениот градоначалник на Охрид, доживеал длабока старост и бил почитуван од своите сограѓани, раскажува Митревски. Иако бил стекнал добро богатство, никој не рече дека ги злоупотребувал. Никој. Све со трговија, што е нормално работење. И така да чудо едно, иако стекнал тоа, да го нападни некој, никој не рече. Печалбари кои што оделе, било од Струшко, било од Дебарца, кои што оделе нарочито од Струшко во Белград, и тој имал врски, им помагал да се вработуваат. Обично во Македонија немало стопанство да се развиват,
Пати оделе в консербија и кај што можел, му иделе тука и тој со писмо, лично некоја што бидејќи контактиран со белградјани, со србите и помагал. Се повлече во животот и така заврши. Ја еднош на два пати, не знал би кажав, бидејќи овде ко директор, го гледав си правевне многу пати, муабети на кап, го викав, ама кос не може на два-три пати, со колата го носев на лечење, инфузии примаше, са бајле го гледав така, чекаше тука, ја му елам, кажи што треба. Абе, вели, внучко, чекам кола да ми пуштат од брза помош. Јала му елам, тоа беше тешко, немаше брза такси, ко сега што имат. Али, ете, последното негово живење, сметам дека лошо заврши. Не така како што стар човек треба да умре. Ова е историјата за Анастас Чурбев, охридскиот народен пратеник во последниот парламентарен состав на Кралска Југославија од Вардарска Бановина. Градоначалник со широко срце, работливост, правичност и комуникативност, кој го претворил Охрид во град на трендафилите. Анастас Чурбев го завршува својот живот во Охрид во 1983 година на 95 годишна возраст. Ама тој просто масликс, не можеме да го заборавиме. И љубовта кон театарот, не можеме да заборавиме. Ко се растуриваше Вовчево, знаеш колку плаче ја народ. Многу плаче ја. Тоа е таа конзерва и фамозно злато на Симунчевци. Боските на Иван и на Афродита, на охридските Ромео и Јулија, останале секогаш заедно. Опинки гумени фраја и тоа. Пропадна за мајкот наш.